Професорке, постои ли можност да биде прифатена оваа иницијатива од страна на Уставниот суд, односно да биде поведена постапка, со оглед на тоа дека ДУИ има и дополнителен нов аргумент по расправата во Државната изборна комисија за измена на изборниот законник и за неможност, односно нема услови да се гласа во диаспората? Вака, Уставниот суд, ако имаме предвид фактот дека пред неполни два месеца се прогласи за ненадлежен по однос на ова прашање, ненадлежноста се темели на фактот што Уставниот суд не може да одлучува за оценка на уставност на поединечни правни акти, туку само може да ја цени уставноста на општите правни акти. Ако се трна значи од тој факт, во таков случај Уставниот суд не треба воопшто да одлучува, односно треба да ја отфрли иницијативата, бидејќи еднаш се прогласи за ненадлежен. Без разлика што во иницијативата или кон иницијативата се приклучуваат нови елементи или нови правни факти, како и да е, целта на оваа иницијатива е идентична како и она пред два месеца, а тоа е да се поништи одлуката за само распуштање на собранието. Значи, без разлика на дополнителните факти кои што ги наведуваат ДУИ во својата иницијатива, ако одат на тоа дека наводно нели постои повреда на принципот на еднаквост на избирачкото право, целта на самата иницијатива е да се поништи одлуката за само распуштање. Значи, тоа е многу важно да се каже. Второ, прашањето околу разгледувањето на уставноста на оваа одлука е интересна од аспект што прво кажав во првиот случај или пред два месеца се прогласи за ненадлежен Уставниот суд. Сега, доколку се прогласи за ненадлежен, тоа значи дека прави правен преседан или ја велам правна акробација во својата правна пракса. Еднаш се прогласува за ненадлежен, друг пат се прогласува за ненадлежен, но вистина не ми е јасно кои факти сега ќе ги стават доколку нели на своја конто, доколку кои се прогласат за надлежни. Многу ме интересира како тоа ќе се изведе. Интересно е што иницијаторот на оваа иницијатива упатува на правни факти кои апсолутно немаат никаква врска со самиот изборен процес или со самата одлука за распуштање на собранието. Ако се земе предвид фактот дека во Македонија парламентарните избори се избираат по Донтов, значи пропорционален изборен модел, тоа значи дека големината на изборните единици воопшто не е во содејство со она што представува изборен резултат. Многу едноставна е работата. Доколку работата беше со мнозински изборен модел, значи доколку се избиравме функционира со мнозински изборен модел, тогаш еднаквоста е клучен принцип. Меѓутоа, кај Донтовиот пропорционалниот изборен модел се земаат вкупниот број на гласови кои што ги освоила секоја пратеничка листа, односно секоја кандидатска партиска листа. Тие вкупни резултати се делат со 1, 2, 3 до 20, колку што нели број на пратеници се избираат од една изборна единица, потоа така добиените резултати се редат по големина, 20-тиот по големина резултат е заеднички делител и тој се дели со вкупниот број на освоени гласови на секоја партиска листа и така се добиваат мандатите. Значи, ние немаме никаква врска она што се случува на терен, самото пребројување на изборните резултати и нивното трансформирање во пратенички мандати нема никаква врска со еднаквост или нееднаквост на избирачкото право. Тоа е првиот момент. И вториот момент е дека досега во сите изборни циклуси ние имавме вакво отстапување од плюс-минус 5% по однос на големината на изборните единици. Факт е дека не може да се направат идеални изборни единици во кои што секоја изборна единица ќе биде со еднаков број на гласачи, тоа е невозможно. Токму затоа изборниот законник упатува на тоа отстапување плюс-минус 5%.